Советот на Општина Битола денеска ја одржа 50-тата седница, каде на дневен ред беше програмата за изработка на урбанистички планови за 2016 година, одлуката за давање согласност на проектот Интерактивна и виртуелна презентација на културното наследство и кино, одлуката за давање согласност на проектот Градење на подобрување на енергетската ефикасност, демонстрација за јавни објекти. На почетокот имавме, можеби, час и пол до два дефинирање на дневниот ред, имаше некои предлози за надополнување на дневниот ред, па понатаму се сложивме да дел од предлозите се повлечени за идно разгледување, односно да се вратат на комисии, да се разгледат подетално на соодветните комисии при Советот на Општина Битола и да бидат ставени на некоја наредна идна седница. Воглавном, опозицијата, еве, можам да напомнам дека одлучи да ја напушти седницата, со образложение дека градоначалникот не бил присутен, градоначалникот денес не беше во Битола, така да опозицијата одлучи да точките на дневен ред ги ја напушти седницата и ние, бидејќи имаме мнозинство за работа, ги изгласавме едногласно сите. Исто така на дневен ред беше и методологија за определување на критериуми за доделување на финансиска помош на здруженија на граѓани и фондации од буџетот на Општина Битола. Советниците од опозицијата, откако ја напуштија салата, заедно со група граѓани со автомобили го блокираа сообраќајот на булеварот пред општинската зграда.